Неверојатна новогодишно божиќна мисија во период од неполн месец спроведе Здружението Умиленија од Виница и неуморливиот хуманитарец Рената Николовска. Две семејства од виничките села Јакимово и Градец, кои се соочуваат со крајно лоши социјални моменти, сега имаат пристојни животни услови. Се работи за семејство на кое ние континуирано му помагаме со месечни пакети. Ангела и Орце Јанчеви. Значи, Ангела, освен што има повеќе болести, значи, пред половина година ја скрши ногата и многу тешко сега зараснувањето оди, така што таа е во постела веќе подолго време. Значи, овде имаше големи проблеми, значи, почнувајќи од влезната врата, до прозорите, нели, она што беше сосема нефункционално, покривот кој што тече од сите страни, како и купатило, значи, тие имаат импровизирано купатило кое што е надвор во дворот во нивната куќа, и за да идат да ги вршат основните потреби, значи, треба да излегуваат надвор на, нели, ладно, па затоа акцент ставивме на тие основни потреби. Идентичен речиси е примерот на хумана реакција и во Градец. Тоа е самохрана мајка на две ќерки со посебни потреби кои што го посетуваат дневниот центар. Овде навистина беше проблемот многу поголем, бидејќи постоеше голема опасност куќата да се свлече. Значи, во секој момент можеше да падне делот што беше како, нели, во опасност, па можеше да ја зафати и другата страна од куќата, која што беше, нели, во подобра состојба, но можеше целосно да биде срушено. Умиленија е хуманитарно здружение кое помага на сите страни и во секој момент речиси 5 години. Имаме голема поддршка од фирмите во Виница, значи, почнувајќи од, нели, од градежни материјали до керамиди, до, нели, тоа сето го има на нашата страна, може секој да види кој се донира, значи, почнувајќи од сите фирми, па исто така, нели, физички лица кои што се наши редовни донатори, донираат преку, нели, купување, односно на материјали, финансиска помош во обезбедување на сето она што е потребно, а голем дел од фирмите преку кои обезбедуваме материјал ни даваат и дополнителен попуст, а дел од тоа ни го даваат и како донација. Умиление продолжува со својата мисија и неверојатна искреност да помага на сите што имаат потреба, а кругот на хумани пријатели постојано се шири и отвара простори за нови. Хуманиот лидер Рената Николовска само прегорно веќе 8 години е активна 24 часа на ден, а на секој повик за помош одговара секогаш и најмногу што може.